Добар ден, почитувачи на Солза и Смеа. Еве нас повторно низ битолскиот широк сокак со ново анкетно прашање. Поздрав од мене, вашиот водител Кумба, и се разбира, Аце камермано, што сме врзани со кабело како со папочна врвца. Денешното прашање по повод ова прекрасно лето и оваа Битола полна со иселеници, полна со странци и туристи, слушаме многу најразлични јазици низ овој плочник секојдневно, па денешното прашање би ни било: колку јазици знаете да говорите? Слушнавме многу луѓе со најразлични јазици, па ете и да ги запрашаме многу од нив колку јазици знаат да говорат. Мислам дека е време да тргнеме, Аце, оти овде си на пешачки ќе те згазни кола. Ајде да видиме, дури има раздвиженост, да прашаме некој. Ете луѓе, здраво, здраво. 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 Дали може и да ве прашаме едно анкетно прашање денес за на нашата телевизија Солза и Смеа? Прво другар ми прашај. Денес прашањето ни е: колку јазици знаете да зборате? Два. Два? Кои? Англиски, македонски и шпански. И шпански, браво. А вие? Јас знам македонски јазик и еден јазик имам овде. Абе, мене глата ми чади, ја тој шо збор. Ајде, оди таму куќа да ти го. Имаш? Овде гледам зад тебе една, брат, ајде, нема кај да бега, има езеро зад неа, ќе ја вчапиме се. Здраво, здраво. Здраво. Пази, ќе падните во езерцето. Вака, дали може да ве прашаме некое прашање анкетно, ние сме од телевизија, гледаме дека непродуктивно го користите денот, седите под дрвото. Да, да, чекам, повелете. Ако може да одговорите, ако не ви е проблем. Денешното прашање ни е: колку јазици знаете да зборувате? Па знам да зборувам македонски, српски, хрватски, турски се научивме од сериите. Прекрасно, браво. И како турскиот, тежок, лесен? Па, исте како македонскиот, само малце е сечен. Фала. Тоа е. Ајде се да најдем уште еден брат, ако нема те носам на Швепс, на сокче ќе одиме. Ајде. Еве една госпоѓа. Добар ден. Добар ден. Здраво. Здраво. Ние сме од телевизија и често поставуваме анкетни прашања. Денес сме излезени со ново анкетно прашање и дали ќе сакате да ни го одговорите, ќе ни биде многу мило, ако ете гледачите слушнат уште еден одговор. Со задоволство. Фала ви, прекрасно. Денешното прашање ни е: колку јазици знаете да говорите? Јазици да говорам, па како да ти кажам, злато, матерни језик. Матерни. Мајчин језик, што се вика, тој е најбитен, само не го знам да го говорам. Супер, супер. Али бев професорица бивша по латински. По латински, да, прекрасно, да. Прекрасно. Тој е изумрен јазик, али можам да ви кажам неколку реченици. Па зошто да не, ете би ни било мило да ни кажете нешто на латински. Ево, на пример, terra mega orbis, а не, не, тоа беа телевизии. Terra est stella. Стела е слаткарница. Не, не, terra est stella, земјата е ѕвезда. Така, така, прекрасно. Друго? Terra est, muna sunt stellae. Тоа е. Така, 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 да, супер, разбирате, нели тоа? Да, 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 да. А па има една пословица, homo homini lupus est. Lupus, lupus, да, да, да. Исто така, што да ви кажам уште? Repetitio est mater studiorum. Јас тебе сестра ти, ѓубредно. Ајде мрш. Ајде замини. Таа мене ќе ми пцуе матер. Матер, твоја матер, заминвај таму, ајде. Се нервира. Ѓубре скапано. Ај, ела на Швепс. Ајде, ела да видиме некој странец, брат, да најдиме, полно е странци градо, ама не знам. Че овој да видиме, овој сигурно е странец. Чим се слика, странец. Hello! О, здравейте! А, здраво, здраво. Здравейте! Разбирате македонски? Е, как не, всичко разбирам, нормално, че разбирам. Супер, супер. Да. Анкета правиме ние, анкета. С камерата ли? Да. Анкета прави, да, да, да. Аз селфи. Супер, супер. Да. Дали може едно прашање да ви прашаме, да ви поставиме? Да, каквото искате, няма никакъв проблем. Малко само така да се, нали? Мерси. Фала, фала. Нашето денешно прашање е: колку јазици знаете да зборате? Мисли езици, колку езици говора? Езици, да. Ам сега така да направиме. Значи, говора, аз говора многу езици. Обаче българският, нали, в света е најмногу распространен като език, българският. И всички знаат български език, нали? Вие също, нали, македонски език, това си е български език. Нали, това си е български. Те, паметника, виж, тия хората тук, те са българи. Всичко това е българи, нали? И така се говори с български език. И, да речем, ние много в български език имаме много френски. Френски, знаете какво е френски? Френски. Да, да. Френски, това е французки. Да речем, мерси, когато кажем мерси, това значи мерси. Как викате вие, благодаря. Да. Да, също етаж. Етаж, също етаж е това от сградата. Също е асансьор, нали, да, това. И като дойдете в България, ще ви черпим кебапчета. Ние имаме така големи кебапчета, не малки. И исто бугарски. Мерси, мерси, мерси. Ајде, ајде, ќе се видим. Ајде, фала ти многу. Чао. Леле. Арно, фативме сенка, брат. Шо пребо, не се сунчам, де? Ела, ела, ела. Шо надираш, да купам? Кобасици. Чему да фатам боја? Е, дојде. Камерманист има еден со... Чекај, ај, ќе ти се јавам. Добар ден, господине. Добар ден. Ние сме со денешната анкета, анкетно прашање поставуваме низ градот. Добро, добро, па дали ќе сте расположени да ни одговорите на денешното? Не, секако, ние сме отворени за една, така да речам, за една соработка. Супер, супер. Вака, денешното прашање нас ни е, колку јазици знаете да зборувате? Колку јазици говорам? Да. Па, јас говорам, јас сум оти сестран човек, говорам седум јазици. Седум јазици? И говорам сите така из уста, од прва. Седум јазици? Седум јазици говорам. Кои јазици, ако може да ни наброите? Све знам. Значи, германски, англиски, све знам, све, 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 све знам. Супер. Тогаш, дали може да ни кажете како се вика на германски за добар ден? На германски за добар ден? Чај ми се смеша. Бонџорно! Бонџорно е, господине, на италијански. Леле, значи осум сум знаел.